Председателот на Собранието Тала Џафери и неговиот австријски колега Волфган Соботка подпиша одлука за одржување заеднички работилници. Освен ова, во името на нивните држави, ветија и дека ќе допринесат за подигнување на безбедноста на границите од мигрантската криза, откако Турција ги отвори границите, а Грција се труди да ги спречи да поминат на нејзина територија. Председателот на Собранието на Македонија Тала Џафери изјави дека безбедноста на границите е на највисоко ниво. На кој контекст дојдовте тоа што ќе башпуниме институционите на ме институционите европјани, веќанти име Frontex и ние нивели матлар мунчам, де на кој контекст прскај тиераве дојдовте ексуар ќе пиесат и контингентите Frontex и ќе чендрон на куфирин тоа нјугора што де пиеса пребарсе контингентите полицијс австријст или контрибуен на джиткет процес. Австрија ќе лобира и за добивање датум за почеток на преговорите со Европската Унија во текот на март. Председателот на Австријското собрание Соботка рече дека атмосферата во Европската Унија е сменета за разлика од октомври, меѓутоа додаде дека не може да биде голем оптимист. Јас искрено не гледам веќе пречка за давање зелено светло за почеток на преговорите со Северна Македонија. Ние самите даваме се и лобираме и цело време ја нагласуваме нашата поддршка секаде каде што се присутни нашите министри. Но јас сакам да бидам внимателен во однос на ова прашање. За тоа дали ќе се смени курсот на нашата земја по 12 април, Џафери изјави дека нема причина да бидеме скептични за тој дел.